Предлог ребалансот на буџетот оди на пленарка. Владата на синокешната седница даде зелено светло за дополнувањата кои ги изгласаа пратениците на комисиските расправи. Новиот дополнет предлог главно опфаќа реалокација помеѓу веќе утврдените ставки во рамките на почетните проекции. Со прифатените измени на седницата на владата се обезбедуваат средства за непречено функционирање на новоформираната агенција за национална безбедност во износ од 99 милиони денари. Обезбедување дополнителни средства во износ од 560 милиони денари, а во првата половина на годината со реалокации се обезбедени уште 355 милиони денари, како директна поддршка во земјоделството и справување со болеста африканска чума кај свињите. Средства за колекторски систем за заштита на Охридското езеро, како поддршка на напорите на централната и локалната власт за исполнување на препораките од УНЕСКО, соопштија од владата. Инаку со предлог ребалансот, владата скрати 50 милиони евра од капиталните проекти, но парите ги пренамени, па така 3,2 милиони евра плюс ќе има за активните мерки за вработување. Со 6,5 милиони евра ќе се субвенционираат и сите фирми кои ќе ги покачат платите на своите вработени до 100 евра. Предвидени се и околу 5 милиони евра за мерката Мој ДДВ. Пари ќе има и за набавка на лекови за ретки болести и инсулин.